Дали некогаш сте се запрашале од каде потекнуваат, поточно кој ги произведува производите кои ги купуваме? Ајде вака, замислете си како одите со вашето дете или дете кое го познавате да купите играчка. Ја купувате и веројатно никогаш не би ви паднало на памет дека истата е произведена од деца кои се на иста возраст како и детето кое го замисливте. Дали знаете дека овие деца наместо да одат на училиште се трудово експлоатирани, присилно земени и принудени на работа или уште полошо, продадени од собствените родители? Да, родителите ги продаваат своите деца за бедни пари на луѓе кои ги тераат да работат од утро до мрак, постојано ги злоупотребуваат и не го исплаќаат нивниот труд. Но покрај експлоатацијата на детскиот труд и присилната работа, децата се вклучени во систем на питачење, продавање на новородени деца, продажба заради тргување со органи, детска проституција и порнографија, илегално посвојување. Се поголем е бројот на деца кои питачат по нашите улици и најчесто тоа се деца роми. Но дали знаете кој всушност стои зад нив? Зад нив стојат нивните родители или трети лица кои ги носат децата во трговските центри да питачат и да ломијат автомобили и при тоа цело време ја контролираат нивната работа. А доколку носат соодветен профит, физички ги малтретираат. Жени со бебиња во раце питачат, а бебињата постојано спијат. Зошто спијат? Затоа што на нив им се даваат опојни средства за да бидат мирни и многу од нив умираат во рацете на лажните мајки, кои телото го чуваат до крајот на денот за да подоцна биде заменето со ново. Ваквиот феномен е познат како трговија со деца, кој како глобален проблем стана толку сериозен што на меѓународно годишно ниво се продаваат над 4 милиони деца ширум светот. Ќе се запрашате зошто го зборувам ова и дали кај нас се застапен овој феномен. И покрај уверувањата дека Македонија е далеку, па дури изолирана од светските настани, нашата земја представува земја на транзитирање на жртвите, а се почесто и земја на потекло. Женско лице запознава момче кој ветува брак и подобар живот надвор од државата. Измамена од момчето, но се наја во повеќе градови во Македонија и принудувана да дава сексуални услуги. За подолгата макотрапна Голгота биде пренесена преку Косово во Германија и Норвешка, каде била затварана по бордели. Татко ја продава својата малолетна ќерка, која исто така била принудувана да дава сексуални услуги во еден локал во Тетово. Принудната работа, или така нареченото модерно робство, представува најсурово искористување на човечкото тело и труд со цел економско богатење на поединци. Иако сето ово изгледа како да кај нас не постои, сепак постои. Но, за жал, јавноста е се помалку информирана. Институциите молчат, не се доволно обучени и организирани и без интерес ги затвараат вратите за жртвите кои по престанувањето на насилството и експлоатацијата остануваат сами и без подршка, изложени на систематско кршење на нивните права. Зарем ќе дозволиме некој друг да го одреди текот на нашиот живот, да владее со него, да бидеме робови кога ни е загарантирана слободата? Да ставиме крај на трговијата со деца и трудовата експлоатација. Човечкиот живот не е на продажба. Ви благодарам.